Графи леќа со поминат рок и плескавици без декларации не стигнаа до потрошувачите. При вонредна контрола, Агенцијата за храна и ветеринарство заплени 37 тони небезбедна храна и спречи да заврши на полиците во продавниците. АХВ уништи јаткасти плодови, зрнести и мешункасти производи и разни зачини, чија безбедност за употреба била истечена од 1 до 2 години. Операторот добил времена забрана за работа, но и парична казна. Од зрнести производи најмногу има граф и леќа. Од зачините кои што се најдени на лице место, имаме црвен пипер, бибер, киноа, од јаткастите производи имаме ореви, лешници и бадеми. Глоба на операторот со храна е пишана од 3500 евра во денарска противвредност. Времена забрана е дадена за вршење на дејност, зависно се кај сите оператори, во зависност од неусогласеностите и недостатоците кои што ги имал, за да ги отстрани. Освен гравот, зачините и оревите, Агенцијата за храна и ветеринарство заплени и нештетно уништи 130 килограми на подготовки од месо како плескавици, ќофтиња и кебапи, кои биле небезбедни за потрошувачите. АХВ спроведе вонредни контроли и кај други оператори со храна, месарници, ресторани, сендвичарници, маркети, за што заради утврдени недоследности, нерегистрирани оператори со храна во Агенцијата за храна и ветеринарство, неспроведени задолжителни обуки на вработените за безбедност на храната, пуштање во промет на небезбедна храна и слично, на операторите со храна и на нивните одговорни лица им се изречени парични казни, но и времени забрани за вршење на дејност. Издадени беа и наредби за отстранување на утврдените недостатоци со контролите, а затекнатата небезбедна храна беше нештетно уништена. Контролите на АХВ биле спроведени неделава кај повеќе оператори со храна. Сања Димитровска, Сител телевизија.